Galino. Muy arosena, ya no morí de te. Ova večer
مادر بگو موره رودو یاگنه مایکی بگو موره زادو نو не само што си убав и храбар, затоа што ова песна е една од најтешките песни. Храбар си затоа што добро газиш. На овие песни, мислам, добра интерпретација даваш и плюс чисто така, македонски, како што треба. Многу ми се допадна оваа интерпретација. На моменти и се ежев, и тоа е многу добро. Немам замерка, немам забелешка. Браво, браво. Горда сум што издегуваат вакви грла, млади и нови таленти. Нови и млади. Одлично, одлично. Мислам, очекував, ништо помалку по тоа што очекував. Една, не забелешка, него предлог, може би во наредните гостувања можеш некој друг стил да пробаш, бидејќи нарочува Бело Менде и Јано Мори. Може би тука е со стилски, да кажам, од истите изведувач, покрај твојата што ја испеа. Можеш да пробаш од некој, да сепак да одиш, како што кажа брат ми, по истиот курс, меѓутоа малку по, да е пошарено лико. Чисто сум љубопитен да слушнам како ќе звучи. Знам дека ќе звучи убаво, би сакал да те слушнам и малце во друг стил. Инаку немам зборови, секоја чест. Методија прво, добрите или лошите забелешки? Што прво? Трето. Третото да ги скокнам двете. Владко во меѓувреме го зема листот, сакаше веројатно нешто да препише или да види какви забелешки сум ставил, меѓутоа добро што нема веќе место на листот, го ишерав целиот, па нема место за забелешки. Директор така, нов да. Лист, Ване, директорот да. Нов лист е дорезен. Методија, значи на оваа песна имав прилика да го чујам вибратото, значи одлично вибрато имаше на оваа песна, долгите тонови издржано ги пееше. Имам сите забелешки со интонација, треба малку да работиш на интонација. Интонацијата ти бега малку, стануваш на моменти висок, а иначе издржано пееш. Ова е сега од продуцентска гледна точка, затоа што ние слушаме и ситни фалшови и сега и тоа знае малку да ни пречи. На обичен гледач тоа и слушател не му пречи. Одлично беше сенас. Јас нема за Методија да зборам, значи 10+. Уште еднаш сакам да ги поздравам сите млади таленти, значи да се пријават на емајлот нови и млади на Yahoo и дека пријавувањето е секогаш отворено и ве охрабрувам уште еднаш. И бесплатно со платно, бесплатно, да. И така се надевам и ве очекуваме во изброј. До сега имаме некаде, значи заедно со јуниор, околу 50-тина. И тоа е тоа. Се гледаме.